Да, да, бе, нема, да. Шта, плачеш шта не си добио онај музички стубац, ел така? Полако, полако, полако. А, бе, брат Селим, бе. Плачам. За оваа црнаица и јавето на моите сништа, бе, брат. За оваа мизерија, бре. А шта си сања, бре? А? Рај сонував, Селиме. Немој, бе. Рај. Куку. Да, бре, Селиме. Кога се ослободивме од непријателот, сонував дека сите ќе бидеме слободни. Сонував и го цитирав Бранко Милковиќ: „Дали ће слобода певати о сужњима, исто као што су сужњи певали о њој?“ Слушај, бе, па и ми смо слободни, бе, море. Е, да, бе, да, бевме слободни. Освен оние што беа на Голи оток, во падинска скела во Лепоглава и во Идризово. Да, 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 далеко од мене, тоа далеко од мене. Немој, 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 немој. Е, а кога дојде електрификацијата, сонував дека еден ден Југославија ќе биде осветлена исто као што е осветлен Париз ноќе. И што стана, бре, Селиме, а? Што стана, кажи ми? Одакле да знам, бе, нисам био ја у твој сан, види га. Катастрофа, Селиме! Куку! Катастрофа и ден денес има во Македонија села кои што сѐ уште миришат на свеќа, на свеќа и на газија. Куку, куку, шта правиш, да? Е, а кога дојде индустријализацијата, сонував дека и кај нас ќе почне да тече мед и млеко. А кога почнавме да го воведуваме самоуправувањето, сонував дотерани и ведри работници кои што седат во своите мерџовци и си одат во своите вили на годишен одмор. Или на Елен Камен или на Лагаден? А? Не знам, бре, Селиме, не знам, ми се прекина сонот. А, не. Да, бре, Селиме, и одеднаш почна индустријализацијата пропадна, самоуправувањето пропадна, фабриките ги затворија, работниците останаа на улица како технолошки вишок. А бре, што не ќе измислиме ние, бре, замисли, технолошки вишок. Замислим. Абе, технолошки вишок може да има Јапонија, бре, што има вишок на технологија. Кој си, бре, ти да имаш технолошки вишок, бре? А? Па што ми викаш на мене, бе? Па нисам ја Јапонац, бе, маре. Ле, добро, бре, извини, бре, Селиме, извини. Ми пропаднаа сништата, бре, Селиме, ми пропаднаа, бре. А, бре, какви соништа имав јас. Е, мислев дека Југославија ќе биде пример за сите, бре, Селиме. Сонував дека ќе си живееме како браќа. Сонував дека ќе живееме среќно, дека ќе си помагаме, дека ќе се почитуваме, дека ќе бидеме неразделни. И што остана од тоа, бре, Селиме? Камен на камен! Ја, бе! Што, бе? Ја, бе! Балван, бе, балван. Све где се окренеш, све балван, да балван. А, бре, брат Селим, бре, а, бре, брат Селим. Какво време дојде, бре, а, бре? Слушаш, дошло е време ти да се мало пробудиш. Што? Да се пробудиш мало. Разбираш? Затоа што си спавао, био си заспан цел свој живот. Хај, пу јазик да ти е, бре. Хај, бе.